Флориан Зелер е познат француски романсиер и драматург. Еден од неговите драми е Лагата. Е премиерно изведена во МНТ минатата недела. Колку текстот, толку и насловот се провокација од и за животот, од и за политиката. Дел од карактерот на поединецот и општеството. Порозна е границата меѓу лагата и вистината. Колку што лажеме, толку и вистината ја кажуваме. Изјави делонове Габриела Петрушевска, една од четворицата актери заедно со Јордан Симеонов, Оливер Митковски и Драгана Левенска. Режисер на представата за Лагата е актерот и режисер Бесфорт Идриси. Лагата како режија на животот. Под тој наслов ја воведуваме ТВ колумната на афирмираниот Бесфорт Идриси. Лагата по дефиниција е исказ при кој што се кажуваат невистини со цел за да се измами некој. Но не секогаш е така. Затоа што не секогаш мора тоа да биде исказ, затоа што некогаш може да излажеме и без да кажеме нешто. Некогаш може да излажеме и при замолчување. Некогаш дури може да излажеме и при кажување на вистината. Секако со намера за некого да го измамиме, односно да ја кажеме вистината на тој начин за да се свати дека тоа е лага. Па потоа луѓето да не можат да поверуваат на вистината. Така да, а од друга страна пак, ние не само што секојдневно сме соочени со лагата, туку и уште од мали нозе почнуваме да лажеме. Има истражувања во кои што се вели и се потврдува дека дури и бебињата знаат да излажат и тоа многу вешто го прават, а при тоа и не сме единствените кои што лажеме, односно човечкиот вид не сме единствените кои што лажеме, туку и животните знаат да лажат. Така да, во еден ваков свет би рекле дека не само што секојдневно сме опкружени, туку насекаде сме опкружени со лаги. Е сега дали лагата е добро или лоше, или односно дали постојат и добри и лоши лаги. Тука веќе почнуваат разни филозофи и гледишта и па дури и моралисти да кажуваат своите различни ставови и да доаѓаат до таму да речеме едните да бидат позагрижени за последиците од лагата и повеќе со тоа да се бават, па на тој начин да кажат дека може да постојат и добри и лоши лаги. Но тоа сепак доведува до прашање дали воопшто би можеле да ги согледаме сите можни последици. Затоа што не секогаш можеме да ги согледаме сите можни последици. Од друга страна, постојат луѓе кои што се моралисти и да речеме, еден од нив е Имануел Кант, кој што вели дека никогаш не треба да се лаже, под ниту еден случај. И нели, Имануел Кант почнува и преку таа негова парадигма на универзално законодавство, па на тој начин он вели дека во случај да нешто е добро, тогаш би било универзално добро. А лагата секако дека не може да биде универзално добро, затоа што според него, ако лагата стана универзално добро, тогаш сите би се лажале, тогаш не би можеле да никому да поверуваме, тогаш би пропаднала таа некоја социјална кохезија која што постои. Истото би се случило и во однос на институциите, и во однос на авторитетите и така натаму, и на тој начин би дошле до пропаст на целото општество. Што за жал, ја мислам дека ние веќе се наоѓаме таму, затоа што кај нас некако сите овие работи кои што Кант ги споменува, веќе како да сме ги прошле. И не можеме многу да веруваме, не само меѓусебно да се веруваме, туку особено кон институциите и кон државните апарати и органи. А од друга страна пак постојат нели тој вид на добри лаги, кој што е попознат како бели лаги, односно лаги во кои што се кажуваат работи кои што би требало да угодат некому, а при тоа да нема некои значителни последици. Лаги од типот на добро изгледаш или си ослабел и така натаму. А постојат и еден друг вид на лаги кој што веќе како да е подзаборавен тој вид, но во историјата постоела и се прилично интересен вид на лаги, односно се нарекуваат како морални резерви. Тоа значи дека во одреден исказ не би го кажале целиот исказ јавно, туку одреден дел од исказот би го зачувале за себе. Односно, во денешно време тоа би значило дека не наместив ниту еден тендер, го кажуваме јавно, додека во себе кажуваме минатата недела. И тоа значи дека само минатата недела никој не наместил тендер. Па така тој исказ станува
и вистинит и лаж и лажен во истовремено. И тоа била една метода која што се користела во минатото, особено во судски процеси, што за среќа веќе не се користи, па се надам дека ова нема да биде искористено како мотив за да почне да се користи повторно тој вид налага. Интересно е кај нас во наши размери да видиме за кои лаги не го креваме гласот, кои лаги ги прифаќаме, за да видиме и што е то, кои лаги се општествено прифатливи кај нас. Како на пример, не знам, општествено прифатлива лага би била, односно општествено прифатливо би било политичарите да даваат лажни ветувања. И тоа е речиси секојдневна пракса кај нас. А исто во однос на лагите, кога веќе ги спомнавме политичарите, интересен е фактот дека во светски размери постои само една категорија на луѓе кои што лажат повеќе од политичарите, а тоа се банкарите. Па така да претпоставам дека многу подобро ни е нам што не водат политичари отколку да не водат банкари. И за крај повторно би се навратил на Имануел Кант и тоа што он вели дека лажењето води кон пропаст на општеството и што кај нас се би рекол тој пропаст на општеството е веќе на алармантно ниво.